Во името на Отца и Сина и Свети Дух. Амин. Има Тата, Душ и Ти, и Свет Дух. Амин. Драги мои, во животот се си има свој другар, значи со Господи заеднички, дали е придавка, дали е апелатив, дали е добродетел, дали е грев, дали е порок, се си има и себе спротивно. Значи ако речеме љубов, аналогно доаѓа омраза. Ако речеме светлина, значи аналогно спротивно и темнина, макар да темнината не постои онтолошки, туку што е темнината? Отсутство на светлина. Тоа прекрасно го кажа на времето Ајнштајн и толку се вклопи, толку христијански размислуваше тој, така што отсутството на животот значи смрт, а та онтолошки не постои. Се додека постои животот, изворот на животот, драги мој Господ, Исус Христос, Спасителот наш, Синот Божји народен, Синот на Света Дева Марија. Сега честопати, значи имаме малце филологија во денешното Евангелие и проповед, има еден збор завист. Ајде зборот завист да му најдеме спротивен, позитивен, значи пријател. Нема, независт. Значи замислете си колку тежок е збор што не можеме да му најдеме спротивен пријател на завист. И толку во денешното Свето Евангелие, драги му, се говори за завист. Че толку имаме меѓу нас. И старите наши викат, вместо да рече завидлив човек, море колку сте зависни, завидливи. И стварно се како вистина, човекот завидлив е зависен од гревот и од порокот. Јас се радувам премногу што денески, а жалам што имаме толку периодиран збор за зависта денеска, со која што се изразија оние кои што видо како Христос, драги мои, во саботен ден, а саботен ден кај евреите е чунки како неделниот ден кај нас, кога Христос во денешното Евангелие доаѓаме на целта на темата, излече една жена која што беше обземена од демон цели 18 години. Па човек, драги мои, 18 секунди да обземен од демонот и направи 300 бели, а во 18 години го трпеше нечестивиот. По разно причини, ради гревовите незини, ради Божјата милост, ради Божји тајни, така натаму. И Спасителот наш, кој што проповедаше денеска во синагогата, значи во саботен ден, а надобно наш неделен ден, ја виде се величен. Па та не пристапи, не побара Христе, излечи ми. Самиот се вели ја виде. И што ми ја виде? Рече ќерко, опростена си. Опростени си гревовите. И на видлив начин, Христос од двете раце ја поминува главата на жената и таа веднаш во моментот се излечи, се исцели, демоните напуштија и како резултат, како благодарност за ова нејзино исцеление, што се врати во својата нормално првобитна состојба, човекот е створен по Божја лика и прилика, жената почна да го фали Бога. Сега зависта веднаш интервенира кај некои се луѓе таму кои што бе една посебна класа. Се биваме ние во кулминацијата на Евангелието и диалогот на Христос со тие луѓе кои што завидуваат. И тие вака рекли, тие биле значи началници на синагогата, значи тие раководеле, првенци како што може јас и други тука и на тие места. За жал се случува, нека биде скрај искушани значи од нечестивиот и вака рекли, кој е овој сега во саботен ден да работи. Значи гледате доброто дело, драги мои, лекувањето на жената, ти го свати како работа. Што работа? Христос работеше за пари, значи има работа за профит, има работа значи која што е со духовен профит пред небесата и рекла вака, си толкува Божите заповеди, како вика четвртото. Знаете сите. Почитувај во денот на одморот, 6 дена работи, 7-миот ден посветено на Господа Бога твојот Бог. Аха, еве веднаш Христос ја прекрши четвртата Божја заповед, рекле тие. Меѓутоа, толкувањето на нивниот коментар, што тие го направи и вистината, знаете која, значи, таму што 6 дена работи, вези, плети, копај, орај, сеј, жнеј, купувај, продавај, препродавај. А никаде не пиши, значи, 7-миот ден немој да правиш добрина. Добрината, значи, тука не е предвидена, во Божјиот закон не пиши 7-миот ден, освен не работи, не вели никаде немој да лекуваш, немој да правиш добрина, немој да иселуваш луѓе и така натаму. Значи, колку интересна работа. Значи, гледате до каде умот на човекот може да стигне, Христос направи греб затоа што исцели жена.
За крај, доколку анализираме која беше целта на овој коментар на луѓето што дури Христа Бога го осудија, не беше љубовта кон вистината. Не беше ревноста кон законот Божи на Мојсеја, четвртата Божја заповед. Ами што беше? Зависта, за која што спомнавме, драги Бог. И Христос се вели, ја прочита нивната мисла. Значи, тие мрморени по себе се и некако, или во умот. А Христос стоеше на дистанца и како Син Божи му прочита мислата и му рече вака: кој од вас, драги мои, во саботен ден не го напојува со вода дома своето осле, значи своето магање и својот волк. И доколку падне во дупка, ќе го остеш така да умира, ќе го тргнеш, ќе го извлечеш, ќе спаси, затоа што и тоа носи анимална душа, ако не носи, да речеме, рационална и боговита душа. Чи Христос ги прочита и му рече: зошто вие така помислувате? Па врзаното животно ќе го извлечиш, а ова ќерка Авраамова врзана беше 18 години, викал нечестивиот, и денеска јас неја ја разказав. Така што, драги мои, старешините на синагогата тоа го знаат, не сака да признаат. Значи, тој кула на Светиот Дух, кој ќе гледаш вистина, а не ја признаваш. И зависта е толку страшна, е толку лоша. Со ова ќе завиша. Сите носиме кај мало семе од зависта. Некој пат пушта корен, листови, дават плодови, се умножува, стократно за жал. Зависта, драги мои, беше причина, значи сега на крај заклучено, Адам и Ева што бе избркани од рајот, кога ѓаволот им позавиде. Зависта беше причина на првото убиство на векот, откако Адам и Ева бе сведени од рајот, се сеќавате. Каин го отепа Авел, оти чадот нагоре беше приман како жртва право, значи од Авела, а Каин братот позавиде. Го отепа оти Бог ради чистотата на душата примаше горе на небесата претресува само жртвата на Каин. Значи толку страшен греф е зависта, што прагматично да кажеме од ѓаволот е полоша, вика светите отци. Зошто? Човек на човека, запамтете, соба завршуваме. Човек на човека завидува, така е? Ѓавол на ѓавол не завидува. Се радува кој ќе прави овој ѓавол варус, другиот ѓавол прави полошо. Браво, напред! Значи ѓавол на ѓавол не се завидува, драги мои. И кога ние завидуваме, знаете што правиме? Го вреѓаме, го навредуваме брата си, но го навредуваме и Бога. Значи на брат ми мој моди добро, убаво, прекрасно, а Бог му дава. Боже, чуки, зашто му даваш на брата? Значи ние роптаме и го земаме на одговорност. Кој? Значи никој друг освен само Бог. Зависта е полоша и од сребролюбието. Значи оно што сака било многу пари, од перница, грнев, книжки, косметки, жиросметки, било каде. Зошто? Затоа што завидуването, значи завидува кога некој зема. Сребролюбието се радува. Браво, не му гледаш како зеде, и јас така сакам и така натаму. И за крај царот Давид, знаете што? Царот Давид кога му пееше на Саула, ова е оно што ќе подвлечеме со жолто денеска, дека зависта е полоша од ѓаволот. Царот Саул имаше ѓавол во себе, па Давид ќе му пееше царот Давид, свети Давид, праведен пророк, ѓаволот се вели ќе избегаше, ама зависта во срцето на Саула не останеше. Така што вие сме сега во периодот на Божитниот пост, секој пост е радосен, овој год се изтекал со пост и со молитва на Христос. Попустот ќе ни е, браќа, знаете што, ако постиме, ако се молиме, ако бдение ни е правиме, ако не нашиот брат. Така што, ако не најдовме денеска на зависта друг спротивен збор, завист, независт, ќе најдеме лек и антидот, како зависта ние сите да истераме од нас. И лукавството е поврзано, и лицемерието во срцето на овие денеска кои што тоа направија. Христос вели вашиот збор да биде да, не. Искрено срце против зависта. И што? И љубов, драги мои, затоа што Христос вели: Оче, возлюби ги овие како што јас и ти се возлюбивме, и по тој ќе ве познаат дека се мои ученици, ако имаш љубов во себе. Свети Јован Богослов вели: оно што вели го сакам Бога, а го мрази својот брат, лаж го е и лажеце. Зошто? Па како може ти вика да го мразиш брата ти кој си го
videl i секој ден го гледаш, а Бога никој не си го видел, а викаш дека го љубиш. Така што сите ние, еве во овој момент, денешен ден, прва недела од постот Божиќен, радосен, младенецот Христа, кој што ние сите го очекуваме, зависа да искореним од срцето наши, на незино место да насадиме род, достоен, прекрасен, убав, личен, љубовта и кон Бога, кон ближните, оти тоа е корелација, значи ако тоа е како крст, љубовта кон Бога оди вертикално, хоризонтално љубовта кон нашите ближни, љубовта возлюби го својот брат како себе си и возлюби го Отецот небесен Бог со сето свое срце, драги мои, со сета своја душа, со сета своја помисла. Нему слава и похвала во веки. Амин. Со децата напред, со децата. Седум? Аха. Сабеле се напини што јаде? Ништо не се јаде. Се причестува. Абре сме пораснали ние. Ајде. Името? Јован. Видно, готово, заздравимо спасение. Ајде да не се враќате повторно, човето Божие, пеце, за прошкане гревовите, за спасение за живот вечен. Амин. Здрави спасение, се причестува. Здрави спасение. Именјаче, добар не си? А? Добар си? Добар е, супер. Добар е, денес се покажа.
to dokle se na toliko nemirno, znači, to čupet, ako je nemirno, ne mora ništa da vidiš. Boże,